Кажете ми, кога прв пат почна да се реализира програмата Lucky Days во Нептун? Lucky Days е традиционална, препознатлива акција во салоните на Нептун. Ова е 17-ти поред Lucky Days, веќе 6-та година, веќе е препознатлив нашиот пазар. 2 до 3 пати во годината се одржува и секоја ова акција, без разлика кога се одржува во годината, овозможува попусти и огромни бенефити за нашите потрошувачи на апсолутно целиот асортиман. Нептун како лидер не само на македонскиот пазар, туку и пошироко во регионот, е во една, да речем, доминантна позиција да понуди максимални бенефити за нашите купувачи. Тоа не се однесува само на комплетноста на асортиманот и ексклузивноста на многу брендови од типот на Bosch, Beko, Candy, дел од програмата на комплетна програма на LG, туку и да дава возможност додатни вредности за нашите купувачи во вид на провидирање на финансирање, осигурување, значи не е само едноставен попуст. Какви се бенефити ќе добијат потрошувачите во овие 4 дена? Во овие 4 дена, значи почнувајќи од денес до 14-ти, па се до 18-ти, до понеделник, апсолутно нашиот акцент е ставен на што поголем волумен на продажба. Значи акцентот не се става на профитабилноста, тука акцентот се става на максимална волумен, на што повеќе купувачи да ги привлечеме во нашите продавници. Тоа по автоматизам значи огромни неверојатни попусти на целиот апсолутно асортиман. Тоа значи можност за redemption поени за учесниците во нашата лојалти програма, кои што ги има преку 250.000, така речи секое второ семејство е на некој начин наш потрошувач и член на нашиот клуб. Имаме кешбек програма заедно со НЛБ Хепи кобрендирана картичка, која што возможува 2,4% чист кешбек, кој што се враќа на сметките на нашите купувачи, може да ги трошат апсолутно каде што тие сакаат или да не ги трошат воопшто. Че имаме комплетен асортиман финансирање на цените со попуст на 48 рати и поволности од типот на достава на производите, лојалти поени, редамшен, кешбек поени. Една од поволностите за потрошувачите се хепи картичките. Кажете ми, кои се може да ги користи и како може да стигна до хепи картичката? Во рековте, една од поволностите се хепи картичките, но не е само хепи картичката начин да се дојде и да се реализира секој бенефит што го нудиме во нашите продавници. Потребно е да се поседува или хепи картичка, која што може да се набави во било кое продажно место на Нептун, се набавува еднаш, трае доживотно. Другиот начин да се искористат сите наши бенефиции е да се биде имател на хепи комбинирана картичка, која што исто може да се аплицира или во било кое продажно место на Нептун, или во било која експозитура на НЛБ банка. Според вашето искуство изминатите 17 Lucky Days, што најмногу купуваат македонците во време на големите попусти што ги нудите? Зависно од сезоната, нема правило или некој посебен акцент. Например, во години кога се одржува, не знам, светско првенство, тоа спрењачат телевизорите. Кога е Lucky Days во летниот период, тогаш обично се од бела техника. Значи, апсолутно секој производ и од црна и од бела техника учествува горе-долу равноправно и секој производ е подеднакво атрактивен за нашите купувачи, затоа апсолутно за сите на целиот асортиман имаме неверојатни заштеди за нашите купувачи и неверојатни поволности.